Благодаря, председателя. Почитувани граѓани, колеги пратеници. Денес разговараме за предлог законот за отварање на нов државен универзитет Мајка Тереза во поранешната касарна Илинден во Скопје. И овој предлог закон се донесува по итна постапка. Зошто толку секогаш брзаме по итна постапка да ги донесуваме клучните закони кои што се од голем интерес и од големо значење? Несериозно е да се отвара таква институција по скратена постапка, без да има јавна дебата, без да биде вклучена и стручната фела. По најавата на премиерот Никола Груевски дека ќе има отварање на нов универзитет Мајка Тереза, ние како пратеничка група од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, пред да го донесеме или искажеме нашиот став, сакаме да бидеме запознаени за одредени легитимни работи кои сметаме треба да ги знаеме. Имено, сакаме да знаеме дали за оваа одлука е консултирано мислењето на ректорската конференција на јавните универзитети и дали е консултирана интеруниверзитетската конференција. Потоа, сакаме да знаеме кое е мислењето на Советот за развој и финансирање на високото образование, кое е согласно член 83 од Законот за високо образование дава мислење за финансирање на студиски програми на јавните високообразовни установи, кои потоа се доставуваат од Одборот за акредитација и евалуација на високото образование. Постои ли совет воопшто? Ако постои, што прави? Ако не постои, зошто тој совет не постои? Еве, тука е министерот, може да ни објасни. Не знаеме дали оваа одлука за оваа одлука е консултирана академската заедница, особено професорите од соодветните факултети, градежниот, архитектонскиот, технолошко-металуршкиот факултет, сите факултети и универзитети по информатички технологии, финансирани од државата, како и факултети од општествените науки. Ако се консултирани, сакаме да го знаеме нивното мислење. Ако не се консултирани, очекуваме некој од надлежните да излезе и конечно јавно да признае дека се диригирани надлежностите на сите релевантни независни тела и институции во државата, врзани за високото образование, и дека само премиерот и никој друг прв и последен, односно единствен креатор на катастрофалната политика во високото образование, како и таков директно одговорен за состојбите што ни се случуваат во нашиот воспитно-образовен систем. Исто така, не знаеме која е општествено-економската оправданост на овој универзитет. Ако постои студија за потребата и општествено-економска оправданост или анализа на пазарот на трудот за реалната потреба од овие занимања, очекуваме да го споделите со академската заедница и со пошироката јавност. Потоа, дали воопшто е направена каква било анализа или се е сведено всушност на политички пазариња? Дали премиерот чул за тоа дека постојат така наречени регуларни професии? Дали и господинот Адеми и господинот Ристевски знаат дека овие 4-5 факултети на Универзитетот за градежништво и архитектура, за техничките и технолошките науки, како и за информатичките науки, се регулирани професии кои подразбират исполнување, почитување на европските директиви за регулирани професии од 2005, 2011, 2013 година.
и како такви се во земјите членки на Европската унија предмет за сериозна проверка, бидејќи имаат импликации по безбедноста на луѓето. Квалитетните студии од областа на регуларните професии не се прават и не се гарантираат со нови згради, ниту со најави за евентуални странски ректори и професори, или се еден голем дел блиф. Потоа, не знаеме колку високообразовни институции за информатички науки финансирани со парите на граѓаните и се потребни на нашата држава. Дали најавата на новиот универзитет значи дека Универзитетот за информатички технологии Свети Апостол Павле во Охрид, кој го основивте во 2009 година, на ист начин како интернационален со странски професори, не ги оправда вашите очекувања, и дали новиот факултет за информатичко технологии Финки не ги оправда исто така вашите очекувања, па сега правите сосема нов. Ако Финки не ги оправда вашите очекувања, тогаш зошто му градите нова барокна зграда? И конечно, зошто наместо да тргнете од студиските и предметните програми и од расположивиот наставен кадар за овие области, поаѓате од изградбата на нови факултетски згради? Или можеби тендерите се поважни од програмите, а наставниот кадар е веќе познат? Со што ве задолжи толку, господине Груевски, вашиот коалиционен партнер, па сега морате да им учините и да ги вдомите сите нивни, а се разбира и вашите партиски кадри? Ние со овој предлог закон, да не испадне дека ние сме против изградба на нови универзитети, меѓутоа ќе повторам, не на ваков начин, по итна постапка. Сепак треба да вклучиме јавната фела, да можеме да имаме поширока дебата во која ќе бидат вклучени сите заинтересирани страни и на тој начин да се носат одлуките, а не преку ноќ. Господинот